На стартот од новата година, познати музичари од Штип формираа џез оркестар именуван како Астибо Биг Бенд. Во вид на музички ансамбл со над десетица музичари, исто како пред неколку децении, кога постоел исто ваков оркестар при тогашното Културно-уметничко друштво Македонка, тие ќе го заживеат ваквиот стил на музика и во Штип, со што ќе се збогати музичката сцена во градот. Овие денови се формираше Здружение на музичари во Штип, конкретно Астибо Биг Бенд. Биг Бенд или џез оркестар е вид на музички ансамбл кој обично се состои од 10 или повеќе музичари, кои се поделени на четири секции, односно саксофони, труби, тромбони и ритам секција. Штипјани, односно повозрасните штипјани, веќе можеби се сеќаваат дека првиот биг бенд оркестар во нашата држава е формиран токму во нашиот град, и тоа во КУД Македонка, Културно-уметничко друштво Македонка, од страна и иницијатива на Михаил Нетков. Последните денови имав и честа да седам со едни од основачите на овој оркестар, почитуваниот Стојан Троицки, кој ни ја дава целата поддршка и сите насоки во иднина во формирање на овој бенд ни многу значат од негово име. Исто така, почитуваниот Лазар Биков, почитуваниот Благој Самоников, тие се едни од првите музичари кои биле дел од овој џез оркестар. Процесот кој што е во тек за да овој бенд опстои не е едноставен, вели Кавраков, но истакна дека тие ќе одат чекор по чекор за да овој сериозен оркестар повторно заживее. Не е едноставен процесот кој ќе тече. Ќе одиме чекор по чекор, пошто станува збор за сериозен оркестар. И секако, Штипјани го заслужуваат тоа, како центар на Истокот, каде што имаме и музичко училиште, музичка академија, заслужуваме да овој оркестар повторно заживее. Морам да ги спомнам едни од познатите штипјани кои веќе, за жал, не се и повеќе меѓу нас, кои се биле дел од овој оркестар. Методи Трпков, Симеон Савев, сѐ уште имаме некој Гоце Димитровски, еден одличен трубач. Така да се надеваме дека ќе успееме во целиот овој процес. Се надеваме на поддршка пред сѐ од институциите, општина, Министерство за култура, кои ќе ни бидат секако потребни во наоѓањето на секакви ресурси, пошто станува збор за бенд од повеќе од 20 души. Здружението на музичари, Астибо, конкретно од Биг Бенд, го поддржуваат заедно со мене, морам да ги најавам и професорите магистер Виолета Арсовска, магистер Елена Мирачиева, професор Славица Деспотова и професор Кристијан Алексовски. Музичари, професори, неколку студенти од Музичката академија во Штип ќе бидат моментално дел од овој оркестар, кој тие сакаат да бидат создаден на повисоко ниво, а пробите тие се надеваат да бидат во институциите задолжени за музика.